Јовановска, председател на Партија за економски промени 21. Иако сакав да зборувам повеќе на темата која што денеска тука е предложена од Цивил, јас сакам да кажам дека Македонија може да успее само ако ние сме искрени, отворени, несебични, ако суетата ја тргнеме на страна и единствена цел пред себе ја поставиме борбата за демократска слободна Македонија. Би сакала да кажам дека да не беше проектот Вистината за Македонија и бомбите кои што господин Зоран Заев ги објави јавно, ние се уште ке бевме заложници на ДПМН и ДУИ и тие ке се организираа избори каде сака, кога сака, какви сака и со резултати кои што ним им одговара, а ние или повеќето од нас ке молча и ке беа некаде сокриени. Добро е што благодарение на тој проект ние сите заедно ја кренавме главата и сега се бориме и зборуваме за идни фер и демократски регуларни избори. Второ, што би сакала да кажам, значи, како резултат на предходните говорници, не знам за другите политички партии, но овој пат Социјалдемократскиот сојуз и лидерот Зоран Заев покажа голем демократски капацитет и би сакала да кажам дека дел, поголем дел од политичките партии, опозициски, индиректно учествуваа во оној пржински договор, значи бевме консултирани, имавме координации, состаноци, е некоректно и нечесно да се префрла и доколку има, значи, грешки и пропусти, е некоректно да се префрла топката кон еден политички субјект, бидејќи еве јас кажувам дека јавно кажувам дека учествувам во тие разговори, преговори, па така да доколку постои вина, постои кај останатите политички субјекти од опозицијата. Некоректно е дека некои политички партии да зборуваат за демократија, за какви треба да бидат преговорите и резултатите што треба да произлезат од преговорите, а во меѓувреме да ги користат привилегиите и бенефитите на ДПМН и да ги вработуваат своите партиски членови, активисти или луѓе близки во кабинетот на председателот на таа опозициска, условно кажано, политичка партија. Значи, ова се трите работи на кои што јас сега ги споменувам, бидејќи чувствувам обврска и по карактер сум искрена, отворена и затоа сакав да го кажам тоа. Така да, меѓу другото, избори на 5 јуни нема да има, не може да има, а ние сме во криза, не само политичка, во сите сфери и сегменти на живење, благодарение на ДПМН, односно на владачките партии, кои што овие десетина години водат проекти, кои што се корумпирани, со големи провизии, се вршат, се спроведуваат нерегуларни, недемократски избори, како парламентарни, председателски, локални избори на суди, на јавни обвинители, на разни носители на јавни функции. Јас сум кратка, доколку има прашање, подоцна ќе одговорам. Благодарам.